Добро утро, луѓе, добро дојдовте во новата епизода од Влогмасов. Јас сам уште станав, денеска сум подобро со станувањето. Повеќе енергија има, така да сега ќе станеме, ќе се средиме, ќе префрлиме работи што ги имаме вчерашниот влог и ќе се фатиме одма за работа денеска, зашо имат доста работа, а вечерва исто така треба да одам за Охрид. И ќе нема многу време, така да, леле, колку сум потечен, еј. Ќе нема многу време, така да мора да сработиме све денеска тоа што треба. Конечно снимам за фразли, и вчера не снимав за фразли, зашо ми требаше помош, сестра ми беше зафатена, не беше дома. Така да, денеска ќе снимаме не едно, туку повеќе видеа за фразли. И денеска ќе ја китиме елката, така да ќе имат добар контент. И така, се гледаме. Луѓе, пред неколку дена сестра ми ме будеше и ме гаѓаше со ова. Сега време да го ритрниме фейворот. Реакција нула. Не мора да ја разбудиме сега. Така да, чуваме да јадеме сега малце. Да пиеме на кафе. Мајко, ќе ми свариш кафе? Добро. Чокасно сендвич. Немој, фе. После ми се јадеше мене кон 2, ама мама. А што си ли? Луѓе, јас сега пија кафе. Да го испија кафе и ќе одиме да го измонтираме влогот од вчера и да направиме некои шортс што треба да се направат за влоговите и да се измонтираат веселите, ги заборавив да ги измонтира. Поточно не ги заборавив, туку не стигна да ги измонтира. Треба да се измонтираат тие две веселс видеа и да се објават накаде. Луѓе, јас сега дојдов в студио да ги префрлам снимките и да направиме едит на влогот од вчера. Така да, јас се фрлам на работа, а вие уживајте во Знаете шо е денеска? Денеска е 7 години од TG Production, така да после ќе правиме и торта за денешниов ден. Јас сега го измонтирав влогот, завршив, го ставив на експорт и нека се експортира, ќе направиме и тамнел и се, само денеска сакав да кажам дека е роден ден на TG Production, 7 години постои продукција и не ми се верует, така да денеска ќе бидете роденденски влогмас, дупло и влогмас и роден ден, така да Сега одиме на следните активности што треба да ги направиме за денеска, за да завршиме се на време. Одиме да снимаме за Фразли. Луѓе, сега снимив за Фразли видео што требаше, така како што сакав ја. Така да сега одиме да го измонтираме тоа, ама прво да го запала ова да се затопли овде вака, зашто некако почна ми студит, и после тоа ќе го измонтираме, ќе го аплоудниме, ќе го сабмитниме и ќе треба да појде да се искапа, да се истушира и некој вака си ме драматски, да се искапа и да се спрема за Охрид. Толку е времето за денеска, така да мислам дека завршив све што требаше за денеска, не сум сигурен, така да ќе видиме што имаме, како имаме, и мислам дека све ќе биде кој што треба денеска. Не знам дали да носам воопшто камера Охрид, зашо еве снима со телефонов, може да снима некое си така видео, ама не знам искрено дали да ја носам, да ја влечам, само да ми тежи, та не е користа. Така да ќе видиме шо како. Ама тоа после, сега да го измонтираме ова видео. Луѓе, јас се истуширав. Сега ќе одиме да ја китиме елката со сестра ми. Ќе пуштиме еден бирол од тоа. И после тоа ќе се спрема само за Охрид и ќе тера за Охрид, зашо толку е времето. После ќе треба да направиме една нарачка за нешто. 6:18, таман дури на китиме елката, едно друго и тоа ќе биде тоа. Така да, ојме сега да ја накитиме елката и да се спремаме за Охрид. Јас ја спремив и одам за Охрид. Така да, како ќе изгледат елката, ќе видите во делот сестра ми кај што ќе снимит. Зашо ја мора да одам за Охрид. Касно ќе ми биде, така да па после. Така да, кога ќе стигнеме Охрид, ќе ми прати сестра ми снимки, ќе измонтираме влогов, така да ја трга за Охрид. И еве го. Кај си ти? Лели, види го колку е сладок. Луѓе, тргнав за Охрид. Тргнав за Охрид, ќе ојме да туриме бензин и тераме за Охрид, така да се гледаме кога ќе стигна Охрид, зашо мој да е замрзнато, лизгаво и такви работи, така да ми треба фул фокус на вожња. Луѓе, стигнав Охрид. Не знам, не ме гледате ич сега. Чекај, сега ќе појме на светло. Стигнав Охрид, паркирав. Сега одав за соба. Е, тука полно работите ми стојат. Кажа право, Охрид почна да го китат вечерва, ама исто така и многу студено е. Така да ќе ви покажа сега кога ќе онака ќе ви пушта некоја снимка. Што ќе снима сега, да видите како е. Мада не е толку на... Не, овдека што ќе помина не е накитено, така да утре ќе излеземе да направиме некој си така за китењето на Охрид влогче. Навечер да ви покажа колку е убаво и како изгледат. Така да, се не се гледаме, ќе се гледаме од соба кога ќе појде. Луѓе, дојдов ја Охрид, сега да се распакува и ќе го кла телефонот да се полни, зашо нема батерија. 11 ми е батеријата, кога ќе се наполни ќе ви се јава да го завршиме влогов, зашо тоа ќе биде тоа за вечерва, за вечерашниот влог, така да. Луѓе, ја сега има да го доедитира веселот, преска се експортна со color grading, така да сега да го изедитира, да му кла B-rolls и анимации, и zoom in, zoom out. И тоа ќе биде тоа за вечерва, сега пред малце јадев и тоа е тоа. Се гледаме утре во нов влогмас. Тука ќе го завршиме овој влогмас. Има баш доста материјал за едитирање на овој влогмас, така да тоа ќе биде тоа. Ви благодарам уште еднаш на поддршката и се надевам дека ви се допаѓаат влоговите. Така да се гледаме во нареден влог.